Златен медал за џудо клубот Гладиатор 2016 од Кочани на меѓународен турнир во Словачка. Како најмлад клуб, Гладиатор 2016 од Кочани настапи со еден натпреварувач и го освои златниот медал и Гран При наградата. Со оглед на силната конкуренција од натпреварувачи од цела Европа, членовите и тренерот презадоволни од постигнатиот резултат. Ние во соработка со џудо клубот Полиција од Приштина заедно одлучивме да настапиме со еден натпреварувач, со Резарта Алими, која што настапуваше во категорија до 13 години, а тежинска категорија 52 килограми. Имаше пет борби и со тие борби, заклучно со финалната петта борба, го освоивме златниот медал Гран При џудо. Во тек се подготовките и интензивните тренинзи на кочанските џудисти за претстојните турнири. Следен турнир е државното првенство за пионери, кое што ќе се одржи на 19 март, а на 25 март повторно ги очекува меѓународен турнир во Словачка.